Добро вечер, почитувани. Петок, термин резервиран за емисијата Импромто. А денеска ќе разговараме во емисијата за најактуелната тема деновиве, која што е разбранува не само Охридско-Струшката јавност, туку слободно можам да кажам и македонската јавност. Сите се нанозе, сите застанаа за Стружани со цел да се реши долгогодишниот проблем кој што ги мачи Стружани, а тоа е дивата депонија која што повеќе од 2 месеци гори и преку незе, преку чадот од дивата депонија кој што го дишуваат Стружани, едноставно бараат спас, протести има постојано, значи бараат овај нивни апел и нивниот глас да се слушне и до надлежните. И токму така, јас веќе кажав, гласот на Стружани овој пат преку медиумите стигна до надлежните, веќе имаме конкретни чекори на терен од доцна синоќа, некаде од пред полнок започна да се тампонира пределот од депонијата, така да сега веќе противпожарните возила слободно може да се движат за да можат и да работат. Но ова не е конкретно решавање на проблемот. Значи, ова е само првата етапа од некое си решение кое што треба во иднина да се изнајде. Затоа, што ќе се прави во иднина, веќе и надлежните се на терен постојано, денеска навистина беше раздвижено на дивата депонија, од министри, пратеници, па до градоначалници, сите на лице место да се уверат, значи се дискутира и на влада се дискутира веќе за да се пронеде решението за Стружани, најверојатно тоа ќе биде како решение единствено кое што сите се сложуваат е регионална депонија. Но, за самиот проблем, за самата депонија, од кога постои како проблем, колку време Стружани дишат вако воздух, колку време бараат решение, за сето тоа ќе зборуваме токму вечер во Импромто, почитувани. Останете со нас. Ете, така, најавив темата, почитувани, значи дивата депонија во Струга е проблем од кој што го имаат долг временски период Стружани, тема на денешното издание на емисијата Импромто, а мои вечерашни гости ќе бидат оние кои што години зборуваат и го најавуваат овој проблем. Екологисти пред се, значи ќе ви најавам како екологисти. Тука се Мате Гоговски од еколошкото друштво Енхалон Струга. Добро вечер, чичко Мате, добро ми дојде во два. Добро ве најдов не. И Васко Јолевски од председател на друштвото за заштита на животни и животна средина Каприкон 2010. Добро ви вечер, добро вечер на вашите гледачи. Добре ми дојдовте. Јас имав покането, значи постојано сме во контакти со Сдруженијето Доста, кој што ги започна сите тие протести, значи господинот Григор Кјато, и вчера синоќа бевме во комуникација, но денеска не е во Република Македонија и токму поради тоа не е гостин во регионалната ОДВА телевизија. Значи, ОДВА телевизија и деновиве, значи постојано информира од кога излегува, од кога почнаа тие протести, постојано информираме за проблемот кој што го имавте. Некако, ете, може би проблемот на некој начин го направивме, проблем во наводници може да се каже, со оно што го обелоденивме од самиот ног пред два вечери, чинам дека беше кога навистина гореше дивата депонија. Ете, ние нашето го направивме. Проблемот стигна до надлежните, се седнува конечно на маса, се бараат решение. Воопшто не е мал проблемот, но битно е дека се тргна од некоја си мртва точка. Вчера се тампонираше. Дали прво да ве прашам како беше синоќа? Значи имаше повторно чат, значи повторно се разговоруваше, како беше синоќа? Прво. Да, ево чешко мати. Не само синоќа, него наназад недели чат во вид на печурка од атомска бомба се крева на дивата депонија од запален оган и го поклопува не само Струга, него и населените места. А ја пошто имам голема тераса и навечер излегувам да посматрам што се случува околу нас, овие денови тој облак стигна и до Охрид. Да. И преку Охридските села, Мешеишта, Требеништа, Волино и другиве до Охрид. И го почувствува и Охридени тој мирис на тој чад канцероген. Така. Еве, Васко, ние во неколку наврати изминативе денови нели дискутиравме за проблемот. Може ли најпрво да обработим? Од кога постои оваа дива депонија во Струга? Ова дива депонија постои од поодамна малку. Најпрво беше стационирана веднаш до христијанските гробишта во Струга. Па потоа беше дислоцирано онаму каде што е. Но пред тоа имало и некои други така наречени решенија во околината од Струга и постојано се шета. Место се најде едно
вистинско решение, таа постојано ја префрла дали во близина на Радожда, предходно била исто во близина на Подвишни стационирана. Никој не пристапил досега за суштинско решавање на проблемот. Синојќа беше исто како и пред синојќа, ние бевме и на лице место и најдобро знаеме ние и вашата екипа телевизиска какви беа мирисите и целата хаотична атмосфера, па и птиците нели ги забележавте и буквално е како сцена од хорор филм. Ме радува фактот што конечно покрај тоа што политичките партии направија театар во собрание од еден реален проблем, сепак синоќа имаше брза реакција. Нема да нити да делиме благодарности, нити пак и да ги споменуваме кои се биле заангажирани за да се почни со решавање на проблемот, односно ова нема да е решавање, туку ќе е превенција од поголема штета. Чистењето на патот до депонијата и почнување со тампонирање на моменталната депонија. Се надеваме дека во блиска иднина ќе се отпочни со дислокација на самата депонија, а уште утре или ајде да не речеме се да не сме да имаме разбирање и ние, ајде да кажеме дека во разумен рок од десеттина дена би се изнашло некое ново решение за привремено депонирање на отпад далеко од Струга. Да, вие како невладени организации сте дел од протестите нели кои што се одржениито доста како организатори на некој начин кои што се водат, значи не застанувате тука. Ова не е решението, нели ќе се оди понатака, се додека комплетно не се реши проблемот, а вие барате дислокација нели на во координација со оние лица кои што ги препознаваме како организатори так, од граѓанската иницијатива доста. Едногласни сме и со граѓаните кои што ги поддржуваат и нашите здруженија. Значи, дефинитивно Каприкон никогаш не би се сложило со едновремено решение тампонирање и натрупување на сметот до недоглед. Од кога почнавте за депонијата гласно да зборувате и да барате решенија, значи да се обраќате до надлежните, да се оди од врата до врата, да се пуштат писма до надлежните, да се потенцира како проблем? Каприкон 2010 го актуализира овај проблем и медиумски, и со кревање врева и протестни ноти уште пред 2-2,5 години. Ние со медиумите имавме разбирање, но со институциите кои што требаше да го решат проблемот немавме. Имавме дури иницијативи за кривично гонење на директорот од комуналното предпријатие и на тогашниот градоначалник господин Зијадин Села, но не вродив со плод. Повторно бевме излажани дека ето сега ќе се реши проблемот. Сеглавте ли на иста маса со овие луѓе кои што ги споменувате? Еднушка или два пати, не се сеќавам по долг период е поминал, еднушка или два пати седнавме со директорот на комуналното предпријатие. Но во стилот негов тој не излажа. Кажа дека ќе има решение, немаш решение, потоа кажа дека ќе има средба помеѓу него, граѓанските здруженија и градоначалникот. Таа со таква средба не удостоија тогаш во тој период и ние донесовме одлука да ги бойкотираме сите повици за средби, бидејќи не можеш да разговараш со некој што нема разбирање. Ние не одевме да политизираме или политиканство да правиме од случајов. Ние одевме да бараме суштинско решение на проблемот. Суштинско решение на проблемот е подитно дислокцирање на депонијата и изнаоѓање на инвеститор или самата држава да инвестира во една рециклирачка фабрика. Станува збор за дива депонија. Чиво е земиштето? Значи, на чиво земиште се депонира сметот? Зошто се депонира сметот? Кога веќе е дива депонија? Пред малку денеска, во текот на денот, беше кажано дека ова е депонија каде што само на одреден период ќе се одлага сметот пред да се префали на трајното место каде што треба да биде депонијата. Дива депонија, чие шо земјеште е впишано во имотен лист број 40-51. Најголем дел од депонијата е на Република Македонија земјеште, земјоделско, со висока квалитет. Во времето кога го доделиле било со висока класа на квалитет.
се споменува како сособственик на еден дел Наджије Салковска, Шериф Салковски, Кариман Салковски. Ова е извадено од официјалниот катастар на Република Македонија, односно од електронскиот катастар на Република Македонија. Може Това да... се последни податоци, мили? Може да. На таа камера ќе се обидате да го регистрираат. Значи, ова се последните податоци, кои што се внесени во катастарот, така, електронски? Но ова е актуелна ситуација, моментална ситуација. Е сега, кој е концесионер на делот од Република Македонија, кој што го зел земјиштето од Министерството за земјоделие, за намена, стриктно, садење на лешник, затоа што со садење на лешник намена се зема на најдолг рок, 70 години, 75 години, кој е собственик се уште не имаме дојдено до точни податоци. Фактот што од едно земјиште кое што е земено за земјоделска намена и за садење на лешници, а се употребува за депонирање на отпад, а и што е кривично делото кој треба веднаш да се прекине концесијата на тој концесионер. И со тоа ќе се стави крај. Потоа одма ќе се бара од самиот концесионер и од самите локални мојшници да се бара некое друго решение, каде што би се депонирал отпад и повторно би се наплаќало и така натаму. Ако се стопира сега Република Македонија, ако го прекине договорот, а издржано ќе го прекине, ќе се прекини и изворот на пари кој што некој ги наплаќа за таа депонија. Значи, смето тука се одлага од Струга, од Вевчани, Дебарца... Струга и околијата. Струга и околијата. И се наплаќа за тоа. Значи, фирмата која што стопанисува со самата површина на земјиште, го наплаќа тоа. За фирма е... Дојдовме до името на фирмата. Друштво за градежништво, услуги, производство и трговија, D&B Group, 2013, Дуел, увоз, извоз, село Ливада, Струга. Увод според централен регистар според централниот регистар на Република Македонија и тоа е добро да го забележат. Концесионер, значи. Да, добро е да го забележат. Тоа е собственик на фирмата која што управува со отпадот, односно онаа фирма која што има склучено договор во изминативе неколку години, моменти тоа го имам како податок. Тоа е таа фирма која што од 2014 година до ден денешен постојано склучува договори со општината за депонирање на отпадот. Тоа е првото од 2014. Да, само ќе го поддржи уште маце за да може да го така. Да го регистрираат. Не е проблем, јас овие можам и да ви ги оставам. Така. Документите. Како документација, значи, но сепак и тие се јавни документи, не е... Да, нешто, ова не е нешто што, значи, секој поединец може да стигне до ови, ова е од јавен карактер. Така, може, ти благодарам, значи, може сега во овој период да пуштаме и материјал, значи, да видиме како денеска изгледаше депонијата, јас ќе кажа во мојата генерална најава дека од пред полнок некаде, започна да се тампонира патот затоа што беше непристапно, значи противпожарните возила и покрај тоа што да бидеме сигурни постојано излегуваа на терен, значи луѓето навистина постојано работи излегуваа на терен, но беше непристапно за да се работи. Максимум од го даде од себе противпожарните работници, гасне онолку колку што може, но сепак и не е тој начинот за да се изгасне оваа депонија, сепак е смет наталожен 13 метри во висина, мислам дека беше таков податок барем денеска кажа. Така да се тампонираше самиот пристап до депонијата и внатрешниот дел, за да може противпожарните возила слободно да поминуваат и да си ја вршат својата работа. Значи, првично треба да се изгасне во целост, за да нема повеќе чад, да нема повеќе оган, а после тоа ќе се бари решение. Значи, одиме најпрво со изјавите кои што ги снимивме денеска, по тампонирањето на пределот околу депонијата и потоа се враќаме повторно во студио почитувани. Пожарот е локализиран и сами гледате минимални пламени делови може да се видат низ депонијата. Чадот се разбира дека тука е уште, меѓутоа се работи интензивно со полна механизација и очекуваме за кратко време да се санират состојбата со депонијата. Понатаму оди со тампонирање на целата депонија. По тампонирањето на депонијата, следната фаза е ставање на хумус и се надевам дека за известно време ќе видиме и зеленило на депонијата.
затоа што ова депонија ќе ја конзервираме како општина и ќе најдеме начин каде да се трансферират понатамошно сметот од општина Струга. Ево со министерот Шапулич ќе дадеме извештај за сработеното, ќе кажеме и за другото што треба да се каже и ја мислам дека владата најсериозно тврдам дека ќе се посвети на вакви елементарни да речам непогоди. Во овој регион, конкретно, колку што сум јас досега за овие неколку два дена запознат, во напредна фаза е студијата и постои одредена локација, сега треба да се изнаде начин како да се изгради. Се разбира, морам да ви кажам, значи владата помага, бидејќи депониите, овие комунални депонии се надлежност на општините. Значи ние помагаме ради ваква актуелност. Е сега, самите општини од тој регион со помош на одредени министерства треба да изнадат начин за решавање. Најверојатно може би ќе биде концесија, може би јавно-приватно партнерство. Очитувани ова емисијата Импромто, зборуваме за проблемот со дивата депонија во Струга. Предмако ги видовте изјавите за тоа како денеска беше раздвижено и кој се дојде на лице место да се увери со проблемот кој што го имаат стружани. Конечно, значи работите мрна од мртва точка, може да се каже. Ете, едногласно слушнавме повеќе од сите оние представници, министри, градоначалници, сите кои што поминаа таму и пратеници. Чувме дека решението во секој случај ќе биде регионална депонија. Е сега, регионална депонија само за Струга не може, затоа што сметот кој што се облага не е доволно за некој иден концесионер кој што би го превзел тоа да направи регионална депонија, сепак треба да биде исплатливо. Значи, кога зборуваме за регион, зборуваме за регионот Охрид, Струга, може би Кичеви, може би Битола, за да има доволно смет. Ова како тема, мислам дека полувременски период се потенцира и од надлежните, и од вас како невладени организации. Сметате ли дека може да се постигне еден ваков договор и мислите ли дека тоа е навистина решението? Епа вака, јас можам, како е халам, кој што долги години и децени занимава со овој проблем, да ви кажам, да ви известам, дека овој е деценијски проблем, не е од пред неколку години, кој што се провлекува со дивова депонија, што не е само за нас карактеристично Струга и Охрид, него тоа е за цела Македонија. Македонија нема легални депонији, сем Дрисла во Скопје што е. Јас ќе ве подсетам само дека, како што рековте и вие, дека Струга, Охрид, Ресен, Дебар и Кичево и можеме да имаме депонија која што ќе види како огледна депонија уште пред повеќе од 20 години. Меѓутоа, ја немаме и денес. Ја немаме и денес неошто не сме можеле да ја имаме, нити се во прашање пари, прашање човечкиот фактор неработењето. За мене, јас така го сметам, а ќе го потврдам со ово. Дека со овој проблем во Струга и Охрид се занимаваме од 1995 година. За 1996 година се изработи студија една, feasibility студија, во која ја офатено сето ова зло сега што го трпиме денеска да биде решено. А тоа е како основност ни служи Охридското езеро, за кое што не е само наше, е светско езеро, и акумулација која што може да послужи во идните векови или децении и како основа за снабдување со пијачка вода. Меѓутоа, и кога искористивме ние тој момент со помош на луѓе, стручњаци од Вашингтон и од Швајцарија, да тоа го рекогносцираме на теренот, како околу целиот прстен околу Охридското езеро и на албанскиот дел, и се донесе таа студија во која што на прво место беше ставена како загадувач, а јас викам уништувач, таа не е само загадувач, реката Сатеска, на второ место или втора виолина, што би рекли музичарите, беше баш ова депонија за која што и денеска страдаме, што ја немаме. На трето место, заборавам што се таксативно да ги збројам, имаше 10
Проблеми кои што треба да бидат решени. Ми тоа овие беа најгорливи проблеми, тоа е го чувствуваме тоа и денеска, што е немаме таа депонија. Дури имаше и финансиска конструкција, колку би коштале овие работи за Сателска и за депонијава. Други наречи ги запостави за сега. Сателска кошташе неговото регулирање на коритото 4,5 до 5 милиони марки тогашни. Тоа не се некои пари, ни за тога, ни за сега. Го тврдам тоа. А за депонијава беше малу поскапа 12 милиони марки. А денеска дојдохме до некој податок, 3 до 4 милиони евра биле потребни за да се крени целиот смет и за да се дистрибуира. 12 милиони марки поделено на 26 милиони евра, значи за да се направи некое решение достојно за наред. Значи зборуваме за комплетно дислоцирање. За комплетно сега вака. Ако од тога бе вложени тие пари, кои што немаше ние да ги вложиме, по моите сознанија, се беа донации од надвор. Денес не се борувавме за овој проблем, не се Труев, него Струга и Охрид, него се иде од надвор да гледа пример како треба се изгради, од тоа не беше планирано само депонија да одлага ѓубрето, него да се сепарира ѓубрето. Мора селекција, значи во било која депонија. Не, да се го сепарира, фабрика да се изгради. Така. Ќе кажем локација така и беше. И сега, ова прашање што е пропуштено пред 20 години, ја мислам и сега е актуелно, истото. Немаме друго решение. Локацијата за депонијата беше караванскиот дел на еден преслаб таму, кој што нема слив ниту на Хридското езеро, ниту кон Црни Дрин, ниту кон реката Сателска, така да ни остане чисти водите се работеше. И да, таа фабрика да прави сировини со сепарација, таму да се сепарира ѓубрето, да се сепарира и да се прават сировини за понатамошна обработка за индустријата. Оти во ѓубрево што се одлага, ги има разни отпадоци, исключувајќи го оној градежен шут. Не, само кучно оно ѓубре што го отврнаме, оти тие се башка депонији. Да. Шут депонији ги викаат, а ова е за кучниот смет се рачуна, кучни и баштовански и така натаму. Тој може да се сепарира и да служи за понатамошна преработка во индустријата, за нови достигнувања. А беше планирано дури и во полските села да се направи парно грејење од таа депонија. Искористливост. Значи, добивање обновлива енергија која што не загадува, него, а да ја имат и луѓето. Меѓутоа е вака, ја затоа кој во почетокот, од нашето неработање, не мислам нашето на екологски организации, ние сме изложени сите максимум цели, но до тука е нашата улога. Така, ноќта е до тоа. Ние не располагаме ниту со финансиски средства, нити со власт некоја да наредиме некој, меѓутоа се располагаме со ентузијазам, знаење и лобирање кај надлежните, кои што се за тоа надлежни и моцни и финансиски и кои што треба да е таа работа направат. Меѓутоа, еве, гледаме дека тука е и застанато. Е, сега треба истите да продолжат кај што застанале и мене ме радува тоа што сега овие денови се разбрзани овие работи, ама кога тоа беше забрзано и порано, денес ќе го нема овој проблем. Да, но мораше вака интензивно да се информира и да се бара решение, затоа што навистина беше неподносливо. Значи... Неподносливо е 20 години или со најголем интензитет последниве 10-15 години. От тога е тока да ви кажам, да ви подсетам само и ова. Ова депонија прва. Прва беше пак и таа дива, али од некогаш, од пред 60 години, лоцирана до селото Радолишта, во подножјето на планината Јабланица. Меѓутоа, тогашната депонија беше помала и за помало отпад. От Струга и селените места немаа толку отпад. Овој отпад се зголемен последниве онегдека од 85-та година, колку има до сега да пресметаме, тоа се над 30-40 години и се интензивира отпадот што го прави човекот и се трваше што. И луѓето со право, ја викам со право, од тога не истераа. И посакат дубрето од своја дома го носиш некому дома. Оти почнаа да и таму да се пали депонијето, немаше други избор. И чадот не само што го користило, што им сметаше на Радолиштани, Вишенци, Шумчани и Заграчани, него и во Струга доаѓаше.
тука беше само под облак. Не избрка, па от тога се пробаа неколку места неуспешно, ама и затоа дојде до тоа, до таа студија за изработка на регионална депонија, која што ти споменав од Македонија овие пет града, со нормално со околината, а беше предвидено и да се вклучи тука и Поградец, оти и Поградец, заради што рековме, што тоа е сторено, заради Окрицково језеро, у Кадалово на Светово да го зачуваме, онак како што е, и Поградец да врши, и беше и таа, што е, не само што е лоцирана, беше просторот да депонијава во Караорман, заради сливното подрече да нема учество да се слива во овие водиве, туку и беше направено да биде еднаква, скоро близки еднаква дистанцијата на дотур на ѓубрето од Кичево, од Дебар, од Труга, од Охрид и од Ресен, дури од Поградец. За Поградец сум беше малку подалеку, али тоа се 5-6 километри појче. Так. Мене тоа ете до овој момент остана тоа. А сега треба пак истото тоа да се нема друго решение. Да се актуелизира. Нема друго решение. Так. Да се актуелизира. Колку и да звучи сурово, но како податок мора да го кажеме дека во Струга знатно е зголемен бројот на заболени од рак. Значи една од причината мора да потенцираме дека и овој чад што го дишат и овој смет. Знаете како е? Нажалост живееме во регион каде што сме учни да лечиме. Не сме ние учни да спречуваме. Така. Постојаните вресоци од еколошките здруженија, но и од здруженија кои што се бават со други проблеми. Значи, не е само овој проблем во обштеството. Не допираат на време. Допираат од како ќе стигнат, од како ќе се десат. Воспротивно се квалификуваат луѓето како ево, тие патат за внимание, не знам што и така натаму. Прават проблем каде што нема. Истото беше и пред известно време во Струга со водата за пиење. Во екот на сезоната бевме оставени со 6 месеци нехлорирана вода. Само затоа што се покрена проблемот, најпрвен посуд. Минатото беше така? Минатото или предминатото? Или предминатото, така. Лето. Се сеќавам како проблем сме имали. Само затоа што го иницирафме како проблем по медиумите, одма бевме квалификувани дека има политичка заднина или не знам друго што. На прашањето зошто во све се гледа политиката, така? А ќе ви одговорам тоа одма. А зошто сега се пали депонијата, а не лани? Зошто сега се запали депонијата, а не лани? Зошто пред две години кога имаше конституирање, поново конституирање на совети и така натаму? Стално во Струга кога има некој политички проблем, не претпоставуваме во другите општини е така. Дали конституирање на реконструкција на совет, на мнозинство на совет? Коалицирање. Дали пред локални избори, дали пред парламентарни избори, стално избиваат некои си вакви проблеми. Знаете како, ако нема проблем, создадете го за лесно да го решите. Овај проблем е лесно решлив со депонијава, вака како што сакаат да го решат моментално. Ќе го тампонираат, за 10 дена ќе го решат проблемот и што? Наредни 2-3 години ќе депонираат отпад да направат место 5-катна зграда, 13 метри е 5-катна зграда. Место 5-катна зграда да направат 100-катница, односно да направат цел кварт. А што потоа? Ако сега се потребни околу 6 милиони, ако кажавте... 3-4 милиони евра. Ако сега се потребни 3-4 милиони евра, кога ќе го направат, тоа ќе се потребни 3-40 милиони евра. И стамо ќе се правдаме на тоа дека сме сиромашна земја и немаме средства. Добро, се дискутираше во изминатиот период за регионална депонија, нешто спомнува Арбинова, па оттаму се жалеа, нели дека не сака таму да биде, па се покажува и други локации се потенцираа. Бевте ли на тие состаноци? На состаноци не ме викаа ми, што најмене го се викаа други на состаноци, тоа што не знаат, тие сето тоа беше манипулација. По мене. Нека ми простат, не сака никого да навредам. Нема други излез од ова сегашна, да речеме, е актуелна криза во Сатлакадувањево, од таа депонија, сем ова регионална депонија за која што би требало учествувати и пошироко. И единствена е то, затоа што кај да го однеси, го населено место никој не те сака. Е, сега да речеме ова че, да изселиме од онде кај што е, близо до... Ова е в град, речи си. В град? Кино, не, не речи си. Тука е индустријската зона на Струга. На 300 метри се првите кујчи каде што дечиња се играат во тоа струшко поле.
Нема решение друго. Јас не там, и го тврдам ова, пошто одавно се бавиме со овој проблем, ми тоа нас никој не прашувал за тоа, не избегнуваа дури во тоа, праја некои манипулации со тоа, ќе носиме арбиново, што рече, ќе носиме горе во Чафасан, ќе носиме, не знам каде долу беше на Пискупштина, Домни Дринков и така рата, меѓутоа се беа тоа манипулации. И на крајот се тоа никој никаде не тесака, со право не тесака. Кај па кај Белово за требаш да ја носеле, па кој сака сега да ја носиш депонија таму до близко. И остана онде кај што е, онде не реагираше никој, си ја остави и еве деценија стои таму во ова место кај што е сега. И ова што рековме со Паленово, сега некако мене ова последно во палење ми личи, цакали или не, ја така го сметам како и провокација. Цело време се палеше, од кој е он дека... Мито се палеше исто време, така да не се нагомила джубре големо. И полно се чувствуваше овој мирисов во грабов. А се чувствуваше редовно. Меѓутоа сега последнева, ова денес се навршува месец дена, равно месец дена, 16 април, горе два месеци. Да. 16 април. Билигинските празници почнавте. Беше, тоа е експлозија на атомска. Беше на ден велике на причесната. Так. Јас се излегам за причесна. Еколошкава бомба е од 16 мај. И еве сега два месеци, не чекај што не туи. Април, пардон. Тоа беше, верувајте, јас сум личен сведок, оти секогаш повремено излегувам и на тераса на вечер да се малку полуфтирам и така. Тоа беше нешто, гледајќи ги слики не од Хирошима, од таа атомска бомба што беше фрлена своевремено, од повремено што ни дава. Нешто слично и дури по-големо од таа што се беше крето горе оној чадот од таа депонија и беше покриен целиот град во просто не се гледаше на 50 метра. И зато кам тоа че изгледно време се чува, не се палеше, од тога се почна да се пали нагло и со поголем куп на смет, за да имат поголем ефект и еве го имаме ефектот. И сега проблем е затоа што сето тоа е како темпирана бомба, нели? Не, јас веќе ви кажав, ово вие го спомнавте дека експертите кажуваат дека е темпирана бомба. Не, јас ви кажав дека е активирана бомба. Ова е веќе активирана бомба. Што треба? Треба да експлодира? Ова е хемиско. Ова може да се квалификува во систематско трујење. Ова е геноцид. Дали свесно или несвесно? Буквално пече кога дишиш. Значи, еве, аз изминативе неколку дена сум не знам како пати. Многу убиства се случуваат и несвесно. Ова, дали свесно или не, некој систематски нас не трујат. Ова е геноцид. За жал. А и ни наплаќа за тоа. Комуналното предпријатие зошто наплаќа на секој поединец? За да го земи джубрето од пред куќа и да го запали на 200 метри од куќата. Па ние сами ќе го палиме, зошто да плаќаме сметки? Секој поединечно пред својот двор ќе си го палиме джубрето в канта. Во корпа за отпадоци ќе си го палиме джубрето. Зошто да наплаќаме на некој да ни го зема од пред куќа и на 200 метра да ни го пали? Не ја разбирам логиката на наплата на сметки за комунална хигиена, а не работење според некои стандарди. Васко, да ве малку да се вмеша, ако може. А не е криво комуналното. Комуналното е услужна организација која што не врши услуга да не го собера сметот, не можеме секој поединечно да го носиме некаде. И да го депонира онаму кој што некој му го казал, а тоа е општината и републиката. Но онај кој раководи... Онај кој раководи со било која фирма или организација треба совесно да си ја врши работата, а не е ова совесно справување со проблемот. Ама нема како нажалост, да се депонира. Нажалост на нашите простори, не само Македонија, ние доволно е да победи политичка гарнитура на избори и со одредена политичка заложба да станеш раководител на било што. Не е потребно знаење за менаджирање. Добро, јас пак би рекла, значи, не е наше во моментов да го бараме виновникот, затоа што се пратиме многу долго години на нас. Не е криво комуналното, ја пак тврдам, што тоа може кажа, ова че туриваш, и тука турива. Ако каже, ако направите депонија ова регионална, благовремено, пред 20 години, таму че се го
зборува? Не станува збор за тоа, за одлагањето на отпадот. Општина носи одлука каде ќе се депонира. Да. Тоа не може за несовесно работење при заштитување со одветни мерки за заштитување, а не се запали и така натаму. Нема да се лажеме дека тој оган се пали од сонце. Да не се лажеме. Тоа е искрено, затоа што огнот избубува навече. Верувајте, тоа не може, значи, петто одделение, мислам дека физика прв пат се учи, се следи, па јас мислам дека секој еден петто одделение знае дека не може да се запали од сонце таа депонија, дека е во прашање човечки фактор. Значи, пак ја речеме, не смееме и не можеме никако поединци нешто да тврдиме, значи може само, ево, ова наша лична размислување. Само ние апелираме да се престани со ова лудило. Значи, не бараме. Добре, ево, уште еднаш ќе кажеме, мрдна не ви работите. Благодарение на момците од граѓанската иницијатива ДОСТА, благодарение на сите кои дадовме поддршка, а најмногу благодарение на вас, медиумите, кои што пристапивте сериозно на проблемот. Затоа што ако ние си протестиравме во Струга и не дојдеше никој да го расшири проблемот, ние немаше да постигнеме ефект. Ние имавме и арогантен однос, там разговарам за Каприкон 2010, и арогантен однос имавме од локалната и централната актуелна власт 2014 и 2015 година. И како сега да барам виновник во актуелната власт, кога не сме го решили нити со минатата власт? Ама не значи дека треба ние да се помириме со тоа дека некој ако не го решил проблемот, па сега овие го нашле затекнат и не треба да го решат. Затоа што и претходните нашле затекнат проблемот некој претходно. Така. Ова го споменавме уште еднаш ќе го кажеме пред крај до речам на емисијава, значи проблемот почна да се решава, но е далеку од крајно решение. Значи сега за сега можеме само да бидеме благодарни еден краток временски период доколку го немаме тој чат и тој оган. Така, навремено да се гасне истото, но не запирате, така? Не запираме во никој случај. Јас кажав, тој краток рок да е разумен рок, 10 до 15 дена до пронаоѓање на ново решение, односно... Факт е дека треба државата да застане, значи да, општина како абсолютно. Општина не може само да направи решение. Апсолутно, не само да, не државата. Финансиски средства. Значи не само државата. Може би и проекти, апелирам, како проекти може апелирам да до секој, државата ја подразбирам јас како власта. Апелирам. И до оние од опозицијата, и синоќешните дебитанти, на дискутанти во емисијата, да не прават театар од ова. Значи, ние имаме суштински проблем. Лесно е од некаде од далеку да правиш театар на маката од отруените стружени. Ние сме веќе отруени, ние да не направат анализи. Стружени што се едногласни, значи буквално онаква масовност, до толку јас гледам, ги пратам и социјалните мрежи, значи имате голема поддршка. Ама, ние имаме идеја и Скопје да појдиме. Ние ако овој проблем не се реши, ние во крајен случај одиме и Скопје и нема повлекување. Да, нема. Пошто сега ни се отворени вратите од владата, може да влеземе натре, ние ќе си живееме во дворот од владата на Република Македонија. Значи, додека не го решат. До исполнување на вашето барање. До исполнување, ама не исполнување, гасење на депонијата. Почнување да се депонира на друго место. Само почнување или дислокација на постоечката? Потоа дислокација на постоечката. Значи, прво треба да се најде друго место. Да. Ние постојано зборуваме за дислокација, а уште немаме најдено место. Со неговото искуство како еколог, господинот Мате, ги кажува и треба ова некој да го прифати како сугестија, ако не како нешто друго. Па да појдеме да бидеме. Ако кажа, Панциско Мате, не си поискусен. Жалосно е што ние помладите, да речем, ево, ги потискаме на експертите како него. Тој цел животен век го потрошил во изнаоѓање на такви решенија. Ево, Панциско Мате, уште еднаш ке речеме. Значи, не мора никој да не послуша, без разлика кој да не гледа оваа емисија. Да. Вашето мислење, кој е најпогодно за регионална депонија? Јас тоа го кажав и го потврдувам. Истото што го кажав пред малку. За регионална депонија е убаво и планирано, ама треба се оствари тоа. От и екологијата, што ја викаат кај нас заштита на животна средина, тоа е сегмент еден од екологијата, таа е наука. Така. Таа опфаќа целокупниот жив и мртов свет го опфаќа. Ми тоа бујево на екологија многу не даваат важност, потоа на друго нешто го даваат важност. Зашто го викам ова? Затоа што тоа е трајно решение. Секој друго времено решение ништо не е. Е, времено решение беше и ова сега. Како локација? Која е? Локација Караман. Кој што нема
Никъде. И нормално, не само локација, потајмо да направиме брдо, пак да се прелива туда. Со фабрика за... Не зборуваме за фабрика, со селекција, значи како што е во... Модерна, да ви кажам и ова, ако не мора тоа ви се слушаат да веруваат, имахме ние и дури предложи, мросешме од надвор од Италија и од Швейцарија, луѓе би знеку ше направат таа фабрика. И така, со сите супер модерни овие... Рековме, заинтересирани да, има, само треба да ми исправи... Меѓутоа, ние не можеме да бидеме гарант, како друштво, да. Дружение или било што. Него, треба што другиве, а другите, ама, некако ги немаме. Пак се вртиме околу проблемот, заинтересирани има, да. Проблем е што ниту еден од политичариве не се одважи да кажи за едно евро ти го даваме земиштево, ти да даеш само гаранција дека совесно ќе работиш. Толку. А не да се вметнуваме, ама добро на ова локација да е, ама јас колку ќе земам, ти колку ќе земиш. Е, тука е. Тоа е најголемиот проблем. Јавна тајна е дека тоа е најголемиот проблем. Дека ние сакаме да сме со една политичка, со еден политички ангажман, ние сакаме да бидеме кособственици во фирмата која што ќе го рециклира отпадот. Тоа не може. Зато сите бегаат од кај нас. Сите странски инвеститори зато бегаат. Ке видиме како ќе биде овој пат. Јас ви рекувам уште нешто. Додека не го почитуваат и невладениот сектор, али вистински невладен сектор, не е цели што го отпишат невладен. Некој се невлад нема владин. Ние сме едни од тие што сме чисто невладени, непартиски, непрофитни, профитна организација. Додека и то, а имаме луѓе, имаме табор, стручњаци кои што можат многу работи да им почитуваме и да допринесат. Меѓутоа, никој не го бара невладениот сектор. За жал. Така, значи кажавме, регионална депонија е единствениот излез. Да, и надпартиско решавање на проблемот. Значи, ја морам да апелирам, за да си останам доследен на оно што им го ветив и на членовите на Капликон. Добро, во тоа дека мора да се реши од опозиција. Да не се прави театар, да не се прави театар, нека се изнајде нешто, некое друго дело за рекордење. И јас се надевам дека следната емисија овдека би дошле да си разговараме за убавините на Јабланица и за музејските работи, да речем, во Природонаучниот музеј во Струга. Така, само би рекла дека со таа селекција, значи, подитно треба да се престане да се депонира медицински отпад на депонијата. Знаеме за што станува збор, значи и селекција. Тоа никој не го признава, тоа е јавна тајна исто во Струга. И сега ние треба да се стегаме благодарение на законските регулативи овдека да ни е страв да спомниме дека се депонира медицински отпад. А цела јавност зборува. И ние сега во завиена форма викаме дека јавноста зборува дека се депонира медицински отпад, ама ние не можеме да потврдиме. А тоа нека го тумачат гледачите како што сака, дали се депонира или не. Така. Факт е, барем станавме свесни за она што го вдишуваме. Се надам. Тоа да кажам и да не ми тежи на душава, во тој чат не е само чат обичен. Ние и дома имаме чат, кој ќе палимеш поред ове оне, или оджак, меѓутоа, тој е од дрвата, не е толку карцероген. Овој чак што го дишиме сега ми от ова депонија дива, го имат повеќе елементи од овој периодичен систем што го имаме. Сите канцерогени и неканцерогени и други загадочни такви елементи ги има во овој чак. И па како ќе биде здрави луѓето? Како ќе биде здрава животна средина? Како ќе имаме и две генерации здрави? Не е само дишењето, нели, сето тоа се натоложува во земјата, во храната, водата, рибите, буквално се. Не, тоа што екологијата е широка наука, најширока, нема поширока од неа. Сите други науки се темелат на основу тоа. Ама ми е таа имаме стајање на маргините, за жал. Не, се надеваме дека тоа ќе почнеме со развивање на свеста за екологијата. Зашто после гледаме некои интереси, ситни интереси, дали граѓански, дали партиски, дали лични и така натаму, е тоа да може среќа. Така. Добро, еве го зачнеме уште еднаш проблемот за кој што информираме уназад, не знам колкав до временски период, да се надеваме дека за скоро време за убаво само ќе зборуваме како што и ти кажа Васко. Благодарам на вистина од срце што се одзвавте на поканата, што уште еднаш јавно проговоривте за се што ги мачи Стружани, ова го тумачам како во име на Стружани да зборувавте нели затоа што со истиот проблем се соочувате. Да, во име на Стружани јас ви благодарам за тоа што не удостоевте со една емисија за овај проблем и што несебично се вклучувате во поддршката на граѓаните на општина Струга за решавање на овој проблем.
лично ја знам колку да. Вие направивте заложби, некој дури ви забележува и на тоа што сте дошле облечени како што сте дошле. Да, да, и тоа го прочитав, но никако да размислував, сватам... Размислував да дојдам овдека, искрено, размислував да дојдам во работничко одело, дојдам овдека, ради во знак на протест на тој коментар, ама ајде, мислам дека... Не забележуваме, дека... верувајте, затоа што буквално тој ден, еве, ме подсети на тоа и ке го кажам за оние што го следат, може би. Ти благодарам што ме подсети, значи тој ден јас бев на работа, од работа буквално го слеков сакото и заминав на депонија во интерес на Стрижани. А зошто? Затоа што се јавија. Јас се извинувам во име на тие кои што така напишале, се извинувам. Предпоставувам дека без размислување го напишале тоа. Знаете ли што бевме поттикнати да дојдеме таа вечер, еве јавно ќе кажам, значи тука во редакцијата на О2 телевизија се јавува многу Стружани. И буквално еден толку ми остана во сеќавање, еден од не знам, може би сега не гледа, се јави и рече ќе ве молам, се угушевме во чат, ве молам да дојдете и преку вас во живо да го пренесеме она што се случува во Струга. Е на тоа не може да останам рамнодушна. Искрено кажувам, значи како жител на Охрид, како човек кој што секогаш застанува зад граѓаните пред се, моравме да го регистрираме сето тоа и драго ми е што ете барем вроди и со плот. Ви благодарам навистина уште еднаш. Ние ви благодариме исто така што ни дадовте барем можност да искажуваме, али можеме и да допнесеме и повеќе кога би не повикале тие надлежните. Ама може да си знаат, све немаат потреба, одне ти не викаат. И повеќе сакам да допнесеме. Оти ова е општо зло или општо добро, ако кога би било добро. Тоа сакам и на вас ви благодарам. Ја имам досега снимано со многу телевизии, али оди, завести попатно за таа депонија дива, меѓутоа тоа е тоа. Ја мислам ова ќе роди почесто плод, никој за тоа ни мал со мал прс не мрдна да преземи некој да се реши тој проблем. Так. Мислиме оти сега со помош ваша и сакам да даме на препорака на јавни ве гласила, како што сте и вие, и штампата писани ве гласила, имат голема улога кај народот, кај населението, било од која држава, за информирање и за преземање мерки. Вие сте многу моќни и оти луѓето поче веруваат на телевизијата, него јас ќе му кажам поединачно. Добро, вие не можете секаде да стигнете. Не можете да случување сте во секој дом. Вие би требало да видите што поприсутни на ова поле. Оти ако немаме здрава живота средина, и ја сега ќе употребам тоа, немаме еколошки амбиент, све друго тоа е ирелевантно. Ја мислам тоа е првото примерно прашање што треба да имаме, за да имаме све друго. Другото, ако ова го немаме, ќе се биде мртво. Така, така. Ви благодарам на вистина уште еднаш, ние остануваме зад вас, значи буквално зад невладиниот сектор, остануваме зад сите граѓански здруженија, се во интерес на Стружани, значи како медиумска куќа, тоа можам да го ветам, дека секогаш кога ви сме потребни сме тука. И остануваме во секој случај да го следиме овој проблем се до негово крајно решавање. Благодарим и ние како уште еднаш. Благодарам уште драги гости, вечер да се видиме за пубави. Разговори и прашања. Почитувани, ова беше емисијата Импромто вечерова, се надевам дека ви бевме интересни, зборувавме за Струшката депонија, да се надеваме дека и ова што вечерва го кажавме ќе стигне до надлежните. И благодарам на вистина што не следевте, имајте пријатна вечер со програмата на регионалната О2 телевизија.